Ректорот на Универзитетот Гоце Делчев Блажо Боев е член на Македонската академија на науките и уметностите, со што овој универзитет го доби првиот академик меѓу наставниот кадар. Боев истакна дека вчера е избран за дописен член на МАНУ, а за него, како што вели, претставува огромна чест. Тоа е една највисока научна установа во Република Македонија, во која се развиваат науките на еден исклучително висок степен на развој и мислам дека и за самиот универзитет претставува особена потврда на работата на универзитетот во тоа што една највисока научна установа, не само научна и образовна установа, даде, да кажеме, потврда на тоа што го работиме како универзитет и мислам дека е исклучително важно за универзитетот да имаме член во Македонската академија на науките и уметностите, бидејќи со тоа го потврдуваме и нашето присуство на високообразовниот и научниот простор во Република Македонија. Боев очекува од младиот наставно-научен кадар на универзитетот да аплицира за членство во оваквите институции, бидејќи, како што вели, имаат солиден потенцијал. Академик Боев, кој воедно и ректор на Универзитетот Гоце Делчев, својата кариера ја започнува пред три децении на Рударско-геолошкиот факултет во Штип, при Универзитетот Свети Кирил и Методи во Скопје. Познат е по низата научни истражувања како во земјава, така и во странство. На македонската јавност и на медиумите и е познат како еден од најголемите истражувачи и познавачи на рудникот Алшар. Тој учествува во мултипроектот Лорекс, чија главна цел е откривање соларни неутрони со помош на изотопот на оловото 205 во минералот лорандит од лежиштето Алшар. Во овој проект учествуваат научните гиганти како што се институтите Аргон во САД, потоа Дармштадт во Германија и Рикен од Јапонија. Боев учествува и во научните истражувања од областа на геохемијата на животната средина, а и еден од основачите и на научно-истражувачкиот центар при Универзитетот Гоце Делчев.